84 килограми, потоа Димитар Кумчев во категоријата до 96 килограми и во категоријата до 120 килограми. Борбата што пред малку заврши Алексей Варони од Русија. Значи, по две први места за Македонија, за Бугарија и за Русија на 7 држави и 34 борачи. Еве на крајот од 29-тото издание на Македонскиот бисер, во очекување сме да го проследиме и доделувањето на оние признанија за тројцата најуспешни борачи на 29-тото издание, како што е вообичаено, трофеот Македонски бисер, потоа за најдобар странски борач и за најдобар борач од македонската репрезентација, како и што се очекуваше. Во кругот може би и оние што најмногу прикажа на овие надпревари, Вадим Гуиголаев од Франција ќе го добие признанието за најдобар странски борач, најдобар македонски борач минатогодишниот победник на бисерот Лјузи Вранези, додека признанието за најдобар борач на македонскиот бисер ќе му припадне на младиот македонски репрезентативец Дејан Митров, кој во финалето во категоријата до 60 килограми во една интересна и возбудлива борба го совлада Кирил Кличуров од Бугарија. И сега и од официјалниот спикер, еве потврда, Пехарот за најдобар македонски борач му го предава Душко Велиновски, претставувач на Федерацијата за борачки спортови на Македонија. Значи, минатата година неуспешен, оваа година неуспешен борач на македонската репрезентација. Сега би требало да следува најдобриот странски борач Вадим Гуиголаев, кој го совлада Терзиев во финалето во категоријата до 74 килограми. Пехарот му го предаде генералниот секретар на Македонскиот олимписки комитет Зоран Гапич. И секако на крајот останува Пехарот за најдобар на бисерот. Оваа година победник на 29-тиот. Пехарот го добива македонскиот борач, победникот во категоријата до 60 килограми Дејан Митров. Веќе споменав, победа против Кличуров, а него Пехарот ќе му го предаде делегатот на ПИЛА Резан.